Неодамна се случи една голема трагедија која што го потресе светот, а тоа е експлозијата во Либан, која што се случи поради несоодветно чувани хемикали кои што ги имало во тие простори кои што експлодира. Ова ме натера да размислувам на една ситуација која што ја имаме во Скопје, односно штетните материи кои што ги има во дворот на фабриката Охис и кои што таму стојат со години наназад. И не, овие штетни материи кои што ги има во Охис не можат да предизвикаат експлозија, не се опасни на таков начин, меѓутоа се опасни заради тоа што предизвикуваат лоши влијанија врз здравјето на луѓето кои што живеат околу таа фабрика. Во Охис има 14 тони материја која што се вика винил хлорид и која што е токсична материја и е опасна доколку се вдиша. Значи, доколку се случи нешто каде што оваа материја се испушти во воздухот, нема да се случи експлозија, меѓутоа ќе го контаминира воздухот и ќе има многу тешки последици врз населението. Всушност, во тој дел луѓето веќе можат да забележат дека воздухот има некакво негативно влијание врз нивното здравје. На темава зборував со моја пријателка која што порано живееше на само 2 км воздушно од фабриката Охис и сакам да ви споделам што таа ми кажа, какво е незиното искуство. Таа ми раскажа дека веќе има развиена алергија на воздухот и мора да носи маска, заштитна маска од загадувањето на воздухот преку целата зима. Задолжително носа маска од октомври, ноември па се до март, вели таа. Минатата година веќе се има случајно некакво истакување на некаква материја во Охис и за тој ден кога се случило тоа, мојата другарка се сеќава, вели: «Откако се симнав од автобусот и покрај маската се чувствуваше чуден мирис, а дополнително и печење на очите. Кога стигнав дома, од социјалните медиуми и нашите портали, прочитав за истекувањето во Охис. Во наредните неколку денови, дел од соседите кои живеат во непосредна близина се преселија. Сите останати седевме дома, бидејќи мирисот се уште беше присутен». Многу кратко после оваа случка, мојата другарка се пресели од таму, сега живее на друго место. Меѓутоа, не е поентата сите од таму да се иселат, затоа што воздухот е токсичен и им штети на нели здравјето. Освен овие цистерни во кои што се чува овој токсичен материјал, во дворот на фабриката Охис има и уште две депонии на уште една токсична материја која што се вика линдан. Значи има една поголема и една помала депонија. Е сега, што всушност представуваат овие депонии? Што е депонија на линдан? Тоа значи дека долу во земјата е закопана оваа материја, која што е токсична и која што исто така ја контаминира и земјата со која што е закопана. Се верува дека големата депонија содржи 55.000 тони линдан, а малата 13.000 тони линдан. Меѓутоа, освен оваа материја, исто така токсична е веќе и земјата која што ја покрива и која што може би достигнува и до 100.000 тони земја, односно контаминирана земја која што исто така треба да се третира како опасна материја. Оваа материја, значи, може да се прошири во земјата, да влезе во водата, да ја контаминира целата земја која што ја има во тој дел и да биде многу опасна и штетна врз животот на човекот. Има некои планови да се исчистат овие материи, меѓутоа се уште не се знае ни која фирма, ни која организација може да го направи тоа и ќе го направи тоа, така што овој процес оди на вистина многу споро. Според мене е многу битно да знаеме вакви работи кои што ни се случуваат во градот, ни се случуваат во земјата, затоа што директно влијаат на нашиот квалитет на живот, на нашето здравје и на нели нашата долгорочност. Сите сакаме да бидеме здрави и да живееме до 101 и назад, така што мислам дека е многу битно да се информираме за вакви работи и колку што можеме да реагираме на надлежните за вакви проблеми да бидат решени што е можно побрзо.
Секако ќе ви оставам линкови каде што можете да прочитате повеќе. Ова што јас ви го кажувам е само едно мало делче од нели големата слика за овој проблем, така што отидете, прочитајте, информирајте се и реагирајте.